Џудо спортот во Кочани за кратко време донесе многу успеси. Амбициозниот тренер Драган Шекеровски ги истакна меѓународните соработки на кочанскиот клуб Гладиатор со останатите светски познати клубови од странство. Деновиве во посета на Гладиатор беше џудо мајсторот Габриел Сапта од Белгија, а веќе денес ќе пристигнат џудисти од Приштина. Кој тренинг се однесуваше на популаризација на џудо спортот, како во Македонија, така и во Кочани, пошто сме нов клуб, опстојуваме на ниво на град Кочани околу 6 месеци. Беше во дводневна посета и нормално црпиме и искуства, како и јас како тренер и учениците, нешто плус да видат што се случува во пошироките рамки во Европа. Во текот на утрешниот ден стигнуваат гости во викенд посета на нашиот клуб од Приштина. Воедно тие се клуб кој што го освоија и олимпискиот медал на Олимписките игри. Нивни тренер ќе биде Антон Цена, кој што ќе го предводи тимот, заедно со мене ќе направиме пет тренинзи во еден викенд. Целта на ваквите посети е, како што кажав претходно, популаризација и омасовување на џудото во Кочани, нормално како спорт, и нормално да привлечиме внимание, а и да го подобриме својот квалитет. Инаку кочанскиот џудо клуб, кој постои повеќе од 6 месеци, за краток временски период освои 21 медали на меѓународни турнири, што навистина е за пофалба, а тренерот Чекеровски најавува и освојување на над 50 медали на турнири во Европа.